Eden na Eden sezona 10. Večerašen gostin Timur Dimirov. Da! Da li znate ko je današnji gostin? Znate? Današnji gostin je Timur Timur! Dimiro! I Timur! Dimiro! Znači, trojca gosti imamo, okej. Da. Mnogo go sakam je Timur. Токму поради тоа, бидеќи имаме супер, супер гостин, сакам да почнеме веднаш, да не губиме време. Овој пат нема да скандираме име, само ќе дадеме аплоз за Тимур Дибиров, дами и господи. Тимур е супер пријател на шоуто, така да ако почнеме да се зезаме премногу, знајте дека тоа е поради тоа што ете има едно другарство и ако многу ме зеза заради тоа, не дека ме нејке. Чисто е само поради тоа. Тимур, која сме кај зезање? Ти се зезна минатиот пат кога беше во емисија. Како? Па ја те прашав кој е најголем шувалер во Варда? И ти, како од пушка, рече Диви, и тоа беше... Сори, не знам, ти раскажи ми. Много интересна историја и добро да ти мене викна уште еднаш на емисија, да би ја сега во јавно то се отворил. Значи, после таа емисија, ја веќе и сега не знам добро македонски, може би, може, но тогаш по-добро, од тој момент. Да. И, да. Јас во тој момент, кога ти прашаше за најголем швајлер, не знам, у мене во глава да е Шминкер, нешто така се случи. Да. И ја одма да така. Одговорил Диви. А Диви е најголем Шминкер? Слушај, да. Дотерен, али не знал да е швајлер, тој е нешто друго. И после гледам, после кога поминало нешто недела две, гледам нешто Диви, не баш добро гледат на мене. Не ти прави муа, веднеш. Да, и... Ја доаѓам, Диви, што се случува, што е работа? И он каже, слушај, дома малце имал проблеми за тоа што вака. Така и објаснил мене ситуација. Ја, значи, следниот надпревар. Ти у земја падна. Не. Сите играат ракомет, ја барам Диви жената на трибини. Да. И ја најде? Ја најдев не... После надпревар. Добро. Тирченко, не, слушај, вамо, тамо, објасни, не мој да помислиш на Диви, ни таков човек вообще. То сум глуп, јас, извини, вамо, тамо. И она после погледала, да, добро, Тимур, нема. Али тако, ладно, знаеш, гледала на мене. И после тога, значи, кога видов ја жената на Диви, одма бегал од неја по цел град. Така. Она во Карпош, ти од аеродром одиш. Нормално. Да. Тако мене твоја емисија... Убави спомени имаш. Да. Много. Да. Од Диви посебно. Посебно од Диви. Вака, сега ќе почнеме од спорт, па ќе свртиме после на швалери. Може? Ќе оставиме за крај. Може. Како се случува да изгубите од Металург, а да победите со Пик Сегет? Ке те објаснем. И ке ви објаснем на сите. Да. Дали знаете ви, да кога ние сме освоили во 2017 година, значи пред тој Final Four, исто ние сме изгубили Металургу во автокоманда и после, значи, освоили Лига на шампиони.
Значи... Значи, има значи, ли ние смел... Фактически, добро е што губите од Металург, сакаш да кажеш. Слушай, значи, то државме во глава и кога требала, утнавме ја и Чупич пенали и... Нормално. Си викате, чекај, сакам да победам со Металург или сакам на Final Four да победам? Да, да, да. Нормално. Али ако сериозно... Ако сериозно сакам да честитам на екипата да, на Металург, али ние сме беше под нивото на кој треба да бидеме и подфрмивме малце и може би тој шамар добар нам добро дошол, да, ќе нас разбуди пред Final Four. Така е, и јас сакам да кажам точно, вие бевте под ниво, тие си беа над ниво и заслужено си победија. Тоа е спорт, затоа за е сакат спорт. Спорт точно, се случува, точно. Ти да не беше ракометар, негде имам прочитано, ќе си бил футболер. Така? Ако бе спортист, да. Али ако не спортист, бе сакал нешто работам со коли во автомобили, знаеш? Де бе? Ком механичар? Може би. Затоа што много сакам то да читам, да знам. Нешто интересно мене. Појма нема зашто. Автосервис Тимур. Мислам, така би било. Не значи да мој автосервис. Може автосервис жаре, ама Тимур е чиракот. Али Тимур таму. Да, да, да. Супер, супер. Одлично. И си чепкаш вака како хоби кола да си, знаеш, да отвориш моторот, едно друго. Да не, не толкова моја нива, али на папиро знам много. Тако... А, така. Значи по пракса не. Само на YouTube туторијали гледаш. Да, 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 разбирам. Да. Добро, ама фудбал гледаш. Нормално. Така? Много гледам фудбал. Ја и ти знаеш дека навиваме за истиот клуб. И сме многу разочарани од Лигата на шампионите оваа година. Много, много, али ја не знав претходно да ти навиваш да. Исто, за исти клуб. Да. За... Проклети да се Ајакс. Да. Мислим и двајца за Вестхем, да? Да сите знаат. Да сите знаат, навиваме за Ювентус. И не само затоа што дошол таму Роналдо, така, одавно. Глупости. Е, е, одсекуваш. Да. Јас, например, заради Чиро Ферара почнав да најам. Да, ја... За Алесио Такинарди. Да, Раванели, уште та... Абсолютно, банда. Да. Ама Ајакс епак, исто така како Металург, заслужено си победија. Да. Нели? Честно. Ама знаеш што ме нервираше? Што што изгуби од Тотенхем. Јас сакав да победат, заборам да сме изгубеле од шампионите. Знаеш, да викаш, да, да Ювентус не треба, изгуби. Не треба да бараш алиби. Зошто бе? Таков ден. Тоа е спорт, а? Тоа е спорт, но се може да се случи. Ти дека си спортист заради тоа, така? Веројатно. А спортист, дали мислиш дека е по-добро од политичар? Бидејќи доста се заработува од политика, знаеш дека? Што е само да... Не само да колку заработува. Тешка прашање. Тешка работа. Ева, ако треба пиштол на чело да одговориш. Спортист или политичар, што е по-добро да си? Спортист. Да? Да. А можеш да ни дадеш, да речеме, топ 5 причини зошто е по-добро да си ракометар од политичар? Можеш да ни дадеш? Топ 5 причини. Мислам да да. Да, значи ако... во онаа камера онде, гледај, ете така, Бумбар да му помогнеме на Тимур вака атмосфера да му дадеме. Може, значи вака Тимур нека ни ги каже топ 5-те причини зошто е по-добро да си ракометар од политичар. Тимур, број 5. Мислам, полесно се влегува во Лига на шампиони, него во Европска унија. Вистина, така е. Така е, така е. А, да видиме број 4. Број 4. Не мора да кажуваш дека си победил кога имаш изгубено. Точно! Тоа го прават. Тоа го прават. А, број 3. Број 3 причина зошто е по-добро да си ракометар од политичар. Тимур, што мислиш? Кога ќе изгуби твојата екипа, не мора да минуваш дресот. Да! Број 2, Тимур, број 2 да видиме, број 2. Не мораш да даваш сендвичи на публика да би тебе аплодирали. Фантастично. А, Тимур Дибиров, ова е Бумбар број 1. Број 1 причината зошто е по-добро да си ракометар од политичар.
Кога публика твоја влегуват на терен, то не значи да влегуват да ти тепа. Фантастично. Абсолютно е по-добро да си ракометар политичен. Не. Пак не е како бива. Баталио. Ново од Вива. Вишна премиум нектар од највкусните македонски вишни. Пробај го. Природно си е природно. Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature. Најдоброто чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. Со секој изгрей сонце се раѓа нов ден, а денот... Денот е најубав кога почнува дома. Онаму каде што си сигурен, безбеден, среќен. Затоа сме тука. Golden Art. Дом, не само стан. Ослободете се од стаклената амбалажа во новите зелени контейнери за селекција на стакло во вашиот град. Заедно за почиста животна средина. Селектирај иднина. Пакомак. Држи се до кралските манири и уживај во кафана со Крали Марко. Пиво за уживање. Читај повеќе. Ова лето ќе се памти, со савана сите одмори се сладки. Море, сино, песок, плажи, злани. Кажи само каде сакаш ти. Со савана, ова лето ќе се памти. Што се друго изгледа помало. Стоби Флипс Магнус, голем флипс со збогатен вкус од 30% кикерики. Витаминка. Со потекло од чистите зелени планински долини, направени по стари, традиционални рецепти. На современ начин и модерни технологии. До совршен вкус. 100% млечни производи. 100% малешевски производи. Купувајте малешевски производи. Живеам за безгрижните моменти поминати со најблиските. Уживам во животот.
барав стан во кој ќе бидам сигурен, изграден да трае, кај што знам дека децата ми се безбедни и каде имам врвна изолација, а сакав и изведувачот да ми ги исполни сите желби. Фала Богу ги имам, не дека не. Со еден збор ми требаа професионалци. Затоа ги одбрав Golden Art. Затоа што овој пат ми требаше дом, не само стан. Израснати по топлото македонско сонце и одгледани со неверојатна љубов и внимание. Највкусните македонски вишни, преточени во прекрасен вишна нектар за секојдневно уживање. Нов Viva Premium вишна нектар, без конзерванси и без адитиви. Природно си е природно. Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature – најдобрето чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. Волови биле, не биле коњи на поило. Не ми личеле на коњи, она ќе ми каже. А, извинете. Време е да научиме нов збор. Гигил! Што значи неодолива, нескротлива желба да штипнеш нешто убаво сладко. Така се чувствувам јас кога гледам кесичка чај. Да, чај, другари, бидејќи нема ништо посладко од тоа. Значи, посладко е од маче со насолзени очи, од бебенце како јаде кифла или перек, од прасенце на бутано во чаша. Значи, чај е најгигил од се. Сладките работи сите исто ги чувствуваме и некои нешта сите исто ги сакаме. Како, например, добра шолја чај. Чајов гигил. Гигил. Теор, да те вратам пак на Вардар. Колку време си веќе? 6-7 години? Шеста година. Шеста година. Да. Од сите 6 години, ај, одвој ми еден момент што би сакал пак да го преживееш. Нормално, сите знаеме тој одговор. Посажа? Да. Мислим дека не надпревар. Мислим да кога ние сме се вратили во Скопје, тој момент. Затоа што Пречекот, затоа што толку он оставил впечаток многу голем, да кога ти веќе на одмор и луѓе кои не знаат воопшто спорт, ти на сите сакаш да објасниш како беше тоа, разбираш? Не зборуваш за спорт, а што е тоа пречек. Изгорела у мене глава на автобус, 3 сата црвена сонце. Изгори глава? Страшно. Под состава бе крема. Каква крема? От авион на автобус горе келев. Нема шанси да се крием. Да, така. Види, вистината е тоа, тебе во тие моменти не ти текнува блекап да си стаеш, ти не ти е у тоа главата, тебе ти е главата у Славија, не знаеш кај си, така? Да, во тие моменти ти само вртиш глава, гледаш луги, бараш шампани и само на тоа ти текнува, никаква капа и после. Кажи ми, шо направи од како победивте, значи победувате, така, со ПСЖ, во сала, таму, славите го, кривате трофеот. Доаеш до сандаче, стигаш до телефон, кому дзвониш? Слушај. Значи, од тој момент кога свирит рефери, да не сме победили, следниот момент кој памтам, дома 4 дена подоцна. Не зезај. Добро. Така си е што. Може да има неки спомени, а тоа неки делови од слики, да. И има интересни работи, али не можем да цел пазл да составим, разбираш? Да. Врвно нешто, Тимур, врвно нешто. Кажи ми вака сега, у Тимот имате супер луѓе, топ луѓе. За фрканти еден куп. Ама ако треба да гласаш за број еден за фрканти у Тимот? Убедливо, значи. Убедливо? Стојанче. Убедливо? Убедливо, Стојанче. Тоа не значи позитивен лик, знаеш, и негативен, и позитивен, али убедливо најдобар. Нај таков кој зафркават секогаш. Дали ти, пример, би некогаш, ако си заминеш од Вардар, некогаш, дали би ставил во клаузула Стојанче да го земеш со тебе? Слушај, како би направил контракт или не знам,
како прават звезде нико што не јас сум. Райдер, да? И кажал би контракт, може би стан, ако може клубска кола, Стојанче Стоилов и тако да. Веќе не можем без него, да знаеш. Готов сем, така? Тоа е тоа. Нема промена веќе. Нема. Значи се може да се смени жената и Стојанче не сме. Не сме. Да, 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 да. Разбирам, разбирам. Играш, да речеме сега хипотетички сценарио. Иако се случило, Русија Македонија играат. Ти си во Русија, играш за Русија, за руска репрезентација. Не може да не се случи да не начуеш нешто, а разбираш 100%, сега не 100%, но окей, ама разбираш. Ке кажеш? А зашто ни 100% не? Добро да 100%, окей. Такви све разбираш. Кој термин е за ракоме то се лесно да иде. Да. Так и ке кажам или дали не? Дали ке им кажеш? Нормо. Сега ако знаеш. Слушај. Ке те објаснам како. Сега игравме светска првенство Русија Македонија. Да. Играме надпревар и нормално е ја носите на својата екипа каже слушам неки акции кои каже Кири, Столи, Деки, тако ваму таму. И значи то објаснам. И после слушам Столи каже на Гоце Георгиевски, слушај, пази, ја малце уморен, ај променим со позиција и ја на свој играч кажу, ај нападни нега еден на еден, едва дишат. Види, спорт. Ај вака, опиши ми ги со еден збор. Так. Со еден збор. Мисли колку сакаш. Карачич. Швалер. Чекај. Шминкер? Швалер. Сеја сме сигурни, така? Сеја сме сигурни. Okay. Добро, позитивен сме. Види, морам да си прави. Добро, морам да прашам. Морам да прашам. Криштопанс. Криштопанс. Швалер. Iron Man. Да? Да. О, цврст, а? Да. Леле и Дзвер, браво. Ой, Столе Стоилов. Столе Стоилов? Еден треба да ја збутам. Со еден не можем да опишем. Ај, за него и два ќе дајаме. Легенда. Абсолютно легенда. Браво, заслужено. Абсолютно легенда, Столе Стоилов. Шишкарев. Позитив. Да? Да. Насмеем такви работи све? Вопште човек носи со себе позитив. Убава енергија, значи. Да, много важно. О, браво. Браво. Така. Тимур Дибиров. Ой, шо е крилото. Келјавиот. Како си опишем себе? Да, шо знам? Искрен, искрен, ајде. Што би бил Тимур Дибиров описот? Тешко е. Може тебе дам предност на то. Да ти опишеш. Што мислиш? Тимур Дибиров, ја мислам дека би рекол војник. Фала. Бива? Може. Заслужено. Секој војник Тимур си се соочува и со тешки мигови. И тоа е дел од спортскиот живот, дел од животот воопшто. Значи, сите си имаме, ние и убави позитивни мигови, како вие што ги кажаме, во животот има и тешки моменти. Фер е исто да се каже дека Вардар не поминува низ некои нај розеви моменти. Сега исто така, се, да речам, тешки. Пред некое време, нели, излезе веста дека Сергеј се повлекува од клубот. И сега, кога излезе таа вест, знам дека со Сергеј вие сте пријатели и надвор од терено, не само како да речам газда и ракометар, него и сте пријатели. Ти знаеше за тоа претходно? Ти имаше кажано? Кога првпат излезе таа? И слушај мој одговор кој мислам дека прва прашање ја добив тако во лице, во фаца, да, и јас бев изненаден од тога што јас, како сите во оваа ситуација,
исто во овој ден дознал тоа. Разбираш, ја мислел да е може којто од нас еден па еден добива од некоја информација, може би ден порано, може би тоа. А кога ние сме то кога нам тоа објавиле, бевме уби мртви таму на том на тој состанок, после треба да биде тренинг, видео и тренинг. Да. Роберто пустил нас за тоа што ние сме биле воопшто со глава ни то и ни седнавме на кафе и заедно сад, со рекоментари. Да, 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 тие играчи и сад време не зборувале, само пиеле кафе и биле во шок. И не знали и бевме изненадени од тога да е никој не очекуваше тоа. Да. Разбираш? Биват неки се случува неки тешки времени ваму таму, али кога тебе објавят да е на крај на сезона е готово и ние сме били во шок. После време една недела, две недели ние сме малце се смирили и веќе кажеле добро што да правиме, ај одиме, идеме до крај. Ки биде како ки биде. Али толку многу сакаме ние сме овој клуб Вардар, Скопје, Македонија и на секунду ни помислили да нас сега ништо не држат тука. Разбираш? Точно. И ние сме ни на секунду ни помислили да е можеме на 50% или на 30% то тренираме и играме, ние сме можеби и уште по јако ментално влезели во тој двобој со Пиксегет и еве што направивме. Така, така, но следуваат борбиве главни тек доаѓаат. Да. Значи, тек доаѓа Final Four, тек доаѓа најголемата битка. Да. Како во секој тим, значи знам за секој тим дека има лидери. Знаеш, секогаш колку и да се сите еднакви, знам дека се сите еднакви, но секогаш мора некој да стисне на газ малку повеќе да рече, ајде, знаеш, да собере, да даде енергија. Кои беа неколку луѓе или еден или не знам што онака највеќе ве собраа во тие тешки моменти да речат дечки мораме. Знаеш, најјака сила на оваа екипа е колектив и характер и колектив на личности. И ако би ние сме имали еден или можеби два човека такви, можеби ние сме не достигли такви успеси воопшто за клуб. Ако сега броем, можем кажем, може да кажем скоро на сите. Може би не кажем на играчи кои само што од прва сезона, ама има и од тие играчи. Точно. И играчи со характер, ну, со лидерски предиспозиции. Али ние сме сите вособликувално решили меѓу себе и секој имал еден-два зборови што мислит за оваа ситуација и секој дал од себе се што може и памтем во собликувална пред надпревар со Пиксегет, кој та кажал, ја знам кој кажал, али не сакам да се објавам. Добро, ако. И еден човек кажал да е ние сме ова спортска сала Јане Сандански отварале, ние сме не и затвориме на таков начин. Ево тако. Да биде врв. Но како што стои ситуација во моментов, одат работите на подобро, барем така така се најавува, така? Да, многу читав информации, сега можам да читам, да знаеш. Многу различно пишуваат, али најважно у главном да е сериозно, ние сме имали состанок и со Сергеј и со Михајло. Добро. И луѓе сакат да помогнат на клуб и на тој начин работат. Како тоа успеат, на каков начин, уште и ние сме не знаме и тоа треба да се реши за 10 дена, мислам дека. Нам само кажали, одите на Final Four, не мислите ни за ништа, секи биде добро. И уште еднаш сакам да кажем, тие луѓе кои преко СМС или што, преко банковски сметки, да, добро, добро. Фала. А што помага? Што помагат на екипа, те, фала на тие, се, на тие сите луѓе, затоа што важно да ти пробаш. Таму не важна бројка и ја знам насколько она не е голема, знаеш, али знам да сите средства, те Вардар како клуб, официално ки донират на неки деца, на кои треба
кои имат поважни работи нега, ние спорт знаеме. Точно, тој точно. Се... Нека знаат сите што дале дека за добро ќе се искористи. Ама исто имаше Тимур меѓу овие работиве што се пишува. Исто се пишуваше дека Тимур оди у Чеховски медведи, у Брест Мешков, у Сето шпекулации и... 0% вистина? 0% вистина и ја за сега немам ни со една екипа, освен Вардар, уговор, контракт и ја не сакам и неправилно да се зборувам кога ситуација уште не решена. Јас сум играч на Вардар, јас сакам да играм за Вардар. Ако Вардар каже, бегајте од Македонија да ти не сакаме да видиме тебе во Скопје, тогаш ја морам да разгледам други опции. Ама вака, ако се биде како што треба, Тимур дефинитивно останува? Тимур дефинитивно ќе остане. Како и сите? Тоа е тоа. Бел чај со портокал од Good Nature, богат микс на вкусови мириси кои ќе ги разбуди вашите сетила. Зачудувачки е колку луѓе не пиеле бел чај. Пробајте, одличен е бел чај со портокал од Good Nature. Да разјаснимо, во Македонија има само една фабрика за пелети со N плюс сертификат за еден клас, а тоа е Eco Life Pellet. Има топ акција од 10 мај до 10 јуни. Најквалитетните Eco Life пелети на пазарот ги добивате по најниска цена од само 179 денари по вреќа. Одете кај Eco Life Pellet на Facebook и дознајте повеќе. А ние продолжуваме со Тимур Дибиров! Тимур! Ајде за едни поубави работи. Не знаат луѓето дека ти си страстен риболовец. Да. Не знаат не знаат, да? Не знаат. Кажи ми, ова е најглупо рибарско прашање. Која е најголемата риба што си уловил? Дали е олкава? Најголема? Да. Ама лично ти што си уловил? Не, имам 4-5 кила 100% така. Бомба, каде? Кај Кавадарце има некое место, ја не знам, мене Диви носил тамо. Чека на Тиквишко е? Не на Тиквишко, затоа што знам да не на Тиквишко, Тиквишко многу голема. А тоа е брат како базејна со риба. не толку мало, малечко, али тамо носил мене. И знаеш каква приказна е интересна? Хајде. Ја значи како страстен риболов, што да кажеш, долгем професионално сите штапове, се ова, она, се спремам. Значи, ту Диви Марсинич тогаш беше во екипа, они ту на страна, и ја тргнав од них на друга страна од језера с рибом. Рибом, да, правилно? Ага. И чекам, и тука, се иде, окей, има риба, се. И ту нешто слушам чудно, нешто познато. Ја гледам по стран, нема шанси да звучи руска музика, знаеш ту. Значи, нешто се шума слуша и језера, каква руска музика. Добре. Диви. Као не сакат вопште да е... Значи, не рибар човек, само сакал мене пријатно да направи, да носит мене. Добр. Викнал музичар. Ајде! Руска музика, доаѓам таму, скара, мара, пива, вина. А ти појма немаше? Су, немам појма. И знаеш, веќе подмосковни вечера има таква песна. И ја значи, штапа ви су. Фрлял на страна, таму и толку отрибам. Такво... Диви цар. Диви доктор. А чека, овека, кој друг ти има направено изненадување? Пример, Столет има направено изненадување нешто? Руски но, песни, такви да работи? Столет направил најголема изненадување не само за мене, а вопште за Русија, мислам. Добро. Значи, ке ви објасним. Столет пред Македонија играл во Романија. То беше 10 години назад. Оддавна, пола и не знае да тој беше. Да. И имал еден другар таму од Грузија или Рус, не знам кој е тоа. Добро. И во тој момент Столе имал девајка вамо таму во Романија. Столе Швалер? Страшен. И значи, во тој момент беше многу заљубен, веројатно. И тој Рус показал нему руску песню, си викат, знаеш ли ти? Добро. И... Еден месец, два, три, секогаш они се слушали та песна и Столе запамтил неја. Ајде. И ние сме, значит, влегуваме веки тука во Македонија, неки надпривар поминали, он стиснат плей и встанет и певат, знаеш ли ти, на руски јазик. Ја плачал од смеја. Пред тебе?
пред мене, пред Шишкарев, пред сите, ја гледал, не разбирам од каде. Тоа е позната песна. Вие како руси си ја знаете. Да. И ја, ние сме плачели од смејење за тоа што како знат руски он, да. Како знат та песна, од каде, ако не од нас, ти не си му ја кажа. Да, не ја кажал, нема шанси да знае. И како почел тоа да пеет, и многу е смешно. И после беше една забава, после Пиксеге, толку ние... Сега после Пиксеге? Да, толку ние сме срекни, пак уклучивме таа песна и пеевме со пола екипа. И Житников, играч на Пиксеге, сидит со нас, гледат на нас и кажат, а ви знаете да има втор надпривар, да уште не е јасно да ви славите тако ми. Седи! Ајде! Уживај, се јасно веќе и он. Добро. И кој там мислим, може би и столи кој. Што имаш шанси да се помниш? Не. Да. Ја знам приказнава. И пред да дојдеш тука, му кажав на Стефан да ја научи познатата руска номера, знаеш ли ти? Ама дека сте пееле сите, сега да чуеме како Тимур би ја запеал рефренот на знаеш ли ти, ви се молам. Одиме рефренот. Ако ние сме беше сите, како ја сега сам тоа пеам. Ама види сега, не е тука Столев Шишкарев и останати. Мораме да доловиме. Тоа хеви метал ли е, рап ли е, не ја знаеме ние кој е. Чекај, значи ти сега правиш да ја си одам од Македонија, ни вардар. Аплоз за Тимур Дибиров. Маса храброст. Ајде да чуеме. Знаеш ли ти вдоль ночних дорог шла босиком, не жалея ног, сердце ее теперь в твоих руках, не потирай его и не сломай. Тимур, ти не знаеш што оди направит во собликувална после ова со мене. Да, готова? Готов значи, сам. Значи, оваа снимка од 7-8 секунди на репит. Ки биде во група и секој ден кога ја догам во собликувална, ки тоа биде. Па гледајте овој, појма нема го пеје. Да. Верувам. Жаре. Замисли. Ръка Вардар е тоа, Столе Стоилов е таму. Нема да... Појма нема шо... Те мислиш Карачич не прави то? Исто направи со мене. Исто, а? Да. Катастрофа. Ќе ти остам 5 секунди да се извадиш. Еве, во таа камера, 5 секунди обратим се на колегите. Еве, ти шанса да се извадиш за ова. Да се извадим? Не сакам да ви слушам вопште за овие работи. Така. И после сакам да вие тоа пеете. Пеете на место мене и ќе видиме како ќе биде. Одлично. А прво ќе освоиме титула, брат. Да. Своиме титула на центар плоштада, тој, знаеш како... Има да се пее. И сите ќе ја научиме. Не треба вам да научите, ќе пеем сам до крај и нема врска. И таму... Имаш и македонско и руско државјанство. Да. Стигаш до граница, не знам, се буниш некојаш за пасош, кој пасош да извадиш вамо таму? Како иде таа работа? Не се буним и знаеш како правим? Ја, у принцип, својот секогаш, кога патувам со македонски пасош, за тоа што... кога јас одам на граница Шенген, еврозона, мене во Русија треба да вадим виза секој пат. Или еднаш годишно. Полесно ти е. А со македонски пасош мене не треба тоа. И мене полесно да не... Чиста работа. Да. Замислите каков добар пасош имате. Да. Лепота од пасош. Знаеш како идет? Британски, француски, македонски, германски, овако парет. Добре, пасаш. Ле, Тимур, ни знахоли. У
Лето не е лето без златен даб. Кога уживате со добро дапче, како после победа Вардар, не заборавайте дека треба и да селектирате отпад. Стакло во стакло, хартија во хартија, пластика во пластика. Мала промена за вас, но голема разлика за сите околу вас. Селектирајте, ве молам, отпад. А ова лето што ќе се случува? Ова лето ќе се памти, луѓе. Број 1 туристичката агенција Савана има нова соработка со Лозано. Хитот ова лето ќе се памти доби нова верзија. Савана и Лозано ова лето ќе се памти. Ајде видете, па се враќаме со Тимур Дибиров. За тебе знам, во Анталија си да патуваме. Во ноќи без лад, на Јадран си да летуваме. Лето во јас, сегде ќе те носам злато со мене. Небо на нас, за Египет полетуваме. Ова лето ќе се памти, со Савана си те одмори се слава. Сме збореле надвор од камера за ова, ама сакам да го кажеш на, на сите, бидејќи мислам дека имајќи го Вардар тука и гледајќи го Вардар толку години успешен и сето тоа, малку, како да кажем, ни доаѓа нормално да се победува, ни доаѓа така природно дека се, нели, секоја победа си е така очекувана, а сепак позади тоа има многу труд и позади тоа има многу добри услови. Сакам да пробаш да им објасниш на луѓето како тоа Вардар се разликува од останати врвни клубови и што го прави Вардар подобар од останати врвни клубови во ситуација на услови, тренинг, не знам, работи што ви се овозможени, она што ви дава да се фокусирате само на ракомет. Знаеш, најважно. Почнеме од прва. Да. Клуб не само финансиски дел на плата. Бюджет, да, да, плата или бюджет, не. Клуб, то е цела институција од председник, так, директор, спортски директор, менеджер, и иде цела иерархија. Но у нивоа подале, да. И во Вардар, и јас се кажал предходно како тоа се функционира, и во Вардар од прв ден се функционираат играчи и се за играчи. Значит, тука не, најважна работа да играчи фокусират само за ракомет. И кога имат неки, има неки проблеми, клуб мора да те проблеми решават. На каков начин? На различен начин. Да има луѓе кои, значит, немам топла вода во зграда. Да, да, значит, а сите скоро живеме во една, две, три згради, тако. Треба да деца учат во школа. Да се упишат. А сите, да, да се упишат, а сите нормално да не знат македонски јазик, затоа што сите од различни држави. Значит, да фамилија твоја може да, да функционира, да, да живет во Македонија не 3 месеца, како дозволено на други странци, yeah, кои не вработени, а секо и на постојанна основа со тебе. И за се, почнува од автобус, од припреми, од условија на сала и од се. И од кога ти веќе работаш во своја кариера во, на таква нива, сега ти кога разгледуваш опции да продолжиш во друг клуб, во ситуација која ние сме пред неколку недели
Јасно, добро, сепак треба да се гледаме, опцин, гледаме, така да, гледаме на тоа и како тоа се функционира и само се молиме да се да секи биде во ред, затоа што тоа е многу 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 голема работа и ние сме сега како играчи, така и навивачи, ние сме уште несвесни што ние сме имаме. Да, ние сме точно. Со своја страна, вие сте како навивачи со своја. И знаеш зашто тоа кажам? Кога беше последен натпревар на Вардар со Пиксегет во Јане Сандански, и тогаш луѓе дали те емоции, дали се од себе, дали та љубов која они имаат во натре, која може да излегуваат тогаш на терен, знаеш, со нас. Те емоции, та поддршка. И луѓе, кога сфатили да може би овој последен пат, да видат, они тогаш себе показали како они сакат на Вардар. Како они сакат Вардар. А пред тога беше так, доаѓаат кај нас, значит, овој, овој ке тепаме, со овој ке биде тешко, ке тепаме, на ових долазим. Ке биде интересна слика, ваму, таму, телевизија. Треба да малце смениме работа, затоа што, замислите на секунда, нема веќе Вардар. За кога ке навиваме следната година? Или послед, и следните? Но, мора да сфатиме тоа да... Како би тешко не било тебе на работа, мене на фабрика, ово и во школа, ние сме треба да то се тргнеме и да сат и пол, еден час и пол, да одмореме, да се дереме, да се навиваме и тако. Тоа е многу важно. Замислите како луѓе, не знам, навивачи на Ювентус или Барселона, не знам, они имат абонемент, карта влезница на 50 годин од син, од татка. Цела фамилија? Деда на татко, татка на син. Зашто? Затоа што, зато што они веќе то се разбирале и пред 50 годин. Да, ако да. Кај нас, то кај нас, кај македонци. Па кај нас, вас, шо, па и ти си македонец, да, што? Да. И во си кажа. Ако кај нас, ето дојѓа, ова е дојѓа покасно, не е страшно. Важно да. Да сите... Да се створи тој идентитет. Да. Нели? Да, и треба ние сме од клуб направиме некоја институција која може да живи и без Жаре, и без Сергеј, и без Влада, и без спонсор, и без Тимур. Значи, он треба да функционира секогаш. Ако треба направить секој човек фан да има 5 евра некој годишно, како се викат, взнос на руски, годишна 5 евра дава да биде Вардар добар, бај направиме се тој ќе биде Вардар 50-100 години уште и уште подобро од сега. Нешто го кажа подобро од било кој навивач што може да го каже и гледам дека не си само ракометар, туку и искрен навивач си човеч. Затоа што навивач сам. Да, и ова се гледа, и ова мора да се цени, луѓе. Ти си апсолутен цар. Тимур, мајстра. Good Nature чај за тебе имаме нормално од витаминка најдобрите работи и имаме исто така и Viva Premium најубавите. Хвала ти, Жаре. Многу ми беше кеф што дојде. Се нека е најдобро и знаеш, навиваме за Final Four-ов. Ако го повториме тоа што се случи, ќе бидеме најсрекните на светот. Ако не, ќе дадеме се од себе за да се случи и ние пред екраниве и дај Боже нели некој што ќе може да успее да дојде да ве следи на лице место, а сигурно и вие на терен. Да. Дами и господа, имавме права чест тука да е Тимур Дибиров. Ерман високопротеински јогурт со многу протеини, многу мок и многу овоше. Еве го тука, дури 20 грама протеини има по чашичка, замислете, само 120 калории без шекер, Ерман високопротеински јогурт. Ова е цреша плюс аронија супер овошето, но има и многу други вкусови. Ерман високопротеински јогурт, пробајте. Вишна премиум нектар од Вива, произведено на највкусните македонски вишни, без адетиви и конзервации, ги содржи сите хранливи состојки на македонската вишна. Пробајте вишна премиум нектар од Вива. Во публика има, морам да го поздравам, Иван. Иван ни дојде во публика како гости, многу ми е чест, ама ја би сакал да искористам приликава да те поздравам. Дојди, слободно, дојди. Иван. Иван е... Иван...
Иване од Охрид трча. Значи ние сите го знаеме познатиот Скопски маратон, но во Охрид има една манифестација што се поише добива на сила, на моментум. Лани имавте околу 2000 учесници. Малку по малку, годинава сигурно ќе ги имаме тие 2000 учесници. Види, јас сакам само чисто една подршка да дадеме. Мило ми е што дојде во публика. Охрид трча треба да стане на финал локална манифестација, но и малце и пошироко да доаѓаат луѓе, бидејќи ми се свиѓа тоа што замав некако зема овој тип на манифестации како маратониве. Не е тоа за спорт само и ништо друго, него и еден вид. Токму така. Така, разумно да. Имаме и... имате, имаме многу музика, имаме концерти, имаме многу така. Социјални активности, затоа и зема замав, затоа што ние направивме некој интересен спој помеѓу дружење, музика, едукација, трчаме се разбира. Значи нека нема хардкор спортисти само. Со големото трчаме. Најголемото. Со најголемо. На Охрид трчат. Најголемо. Да, така и ај чисто само кажам ако некој не е пријавен, значи Охрид трчат годинава е да не сгрешиме од кога значи, до кога. Охрид Ранин Викенд 31 мај 2 јуни, завршуваме со регистрација на 26 мај. Сите ги очекуваме во Охрид. Охрид ќе биде центар на Балканот, значи не само во делот на спортот, нели музиката, да. Така што верувам дека ќе имаме феноменален викенд во Охрид. Ти благодарам. Ти благодарам, царе. Ти благодарам. Поздрав. Поздрав за Иван. Гледате еден на еден, овозможено од Малешевски, 100% млечни производи. Завршуваме многу кратко со еден одличен шампион Ристо Вуков ни е тука. Уште еден гостин интересен има Ристо Вуков. Рико. Христо Вуков е инаку наш шампион во картинг, не само наш, него и европски, од 2000 која беше шампион? 2006-та и 2008 на европски, да. Сега од картинг се приватен веќе автомобили. Порасна, нормално, тоа е тоа. Мене, знаеш што многу ми е интересно да ми каже, јас сум фан на F1. Голем фан на F1. И не ми се веруваше кога дознав, мислам, верувам зошто се случило тоа, ми беше како, и браво, свака част. Дани Квијат, Карлос Сајнц, што моментално возат у Торо Росо во Мекларен, биле твои противници на патеката? Така, и ја искрено да ти кажам, сум изненаден, да. Тоа беше 2009 година, со тоа што бев европски шампион, имав директен пласман во први 35. Значи, добре. Не возев квалификации, него директно во финале. Имаш околу 100 возачи. Така. Во тие 35 бев јас директно. За среќа моја, пол позиција бев пети, имав некој си квар. Така требало да биде. Чиј тркава требаше пети да ја старташ? Да, јас се наместив на пета позиција, ама некиша запали. Што збориш? Се случува и тоа. Се случува и тоа. И? Мора да стартувам последен, од последен од 35-ти до неја 19-ти. Тоа се само 20 круга, толку можеш да се напри. Да, возев со тие двајца. На квалификација бев многу и тоа. Пренефедниот беше... Едниот беше во тие предквалификации 47-ми, а другиот беше Русинов беше Квијат беше 72-ри, така нешто, така некоја број. Како се случува да отида во F1? Значи нај може глупо делува прашањето, ама знаеш, сигурно некогаш си имал сон. Не може да си го немал дека ќе завршиш некако. Што треба да се поклопи, како се стига воопшто до F1? Вака, и дали најдобрите стигаат? Не најдобрите, не него најупорните. Треба да ти се погоди среќата, да бидам искрен, треба многу финанси. Значи треба многу финанси, некој да стои позади тебе. И сето тоа, јас викам, значи мораш да имаш талент. Али доаѓа ниво каде што талентот завршува и се после талентот е само тренинг. Тренинг, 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 тренинг. Жртви. Они секој ден возат, секој ден спортуваат, секој ден се на стаза, секој ден им брчи во главата, што се вика. И добро кога ги гледаш на, знаеш, на видео сега и си викаш и овој пообраз бе комплекси сега, кај сум они, кај сум ја, видиш, леле. Слушај, а кај си ти сега, сега си имаш, во која класа сега возиш? Е, тука ве чекам, сега возам Југо. Југо возиш? Е, тука ве некој чекам, формула, знаеш некој Југо. Добро, добро, ама чекај, не се тие обични не, југовци. Дај, дај малце тоа да им разјасниме на луѓето. Кога ти речат се тркам со Југо. Не е тоа, корал. Така, така. Личи 100% на Југо, не е Југо, нели во душата е сосема нешто друго, професионални делови внатре има. Тоа Југо има и голема вредност. Таму кај што возам се од 20 до 30 возила исти, што се вика во 2-3 коња, 2-3 конски сили разлики. Со добри, многу добри возачи, Давидовски, Виктор Давидовски, Иѓе Стефановски, Душан Борковиќ, што возат сега ТЦР, дошел таму.
Значи една добра почетна школа. Чека, Вуко, кажи, ако пример имам Југо. Е, Стево Пендаровски има Југо, например. Да, да. Ми треба делови некој пако. Ако Стево сака да го направи Југота такво, колку пари би му требали? Озбилно, сериозно, стварно прашувам. От 12 до 15 000 евра кошта добро спремно Југо. Ооо! Да, да. Па за тие пари шо не вземеш друго, бе? Нова кола, ма. Нова кола. Чекай, ама викаш добро спремно, а перфектно спремно? 15 000, одлично Југо. Види што е работа, што... ќе даеш 15.000, може и да не биде како што треба, затоа што не го произведува фабрика, не го произведува Рико, мајстор, тоа е работа. Да. Што е следно? Кое ти е? Следно е ТЦР. Што е тоа? ТЦР Италија, ТЦР Европа, ниво на... Што е кратинката? ТЦР што значи? Touring Car Racing. Значи тоа е после формула, после рели, тоа е најдоброто. За тоа ти треба чајеви. Мајстора, многу среќа. Благодарам. Ти благодарам. Аплоз, дечки, фала што дојдовте. Фала што ме гледате. Оп! Thank you, my friend.